По повод двегодишнината од своето постоење и работење, Планинарското еколошко друштво Ендорфин од Кичево во работна и свечена атмосфера на познатото Китино кале, во присуство на голем број млади ентузијасти, организираше скромна прослава за нивното успешно двегодишно дружење, шетање и талкање по планините и долините, еко-акции и уште многу други нивни активности. Ова беше убава можност членовите повторно да се соберат и да продискутираат за нивните досегашни успеси, како и за нивните планови. Како наш директор Давор Јанкуловски, заедно со Ели Ванчовски и со останатите повозрасни, поактивни членови на друштвото, на почеток држат презентација да ни објаснат за неколкуте активности што ги имаат направено во овој период пред роден денот. Презентираат за околината на Кичево и како до сега Кичевчани немале можност, односно никој не се потрудил да измаркират некои патеки до едни од позначајните врвови, како што се врвовите Добра вода, Кула, кои благодарение на нашето друштво сега имаат маркирани патеки и може секој во своето слободно време лесно да се снајде со помош на стрелките за природа и да стигне до нив. На свечениот настан беше извршена презентација на новите планинарски патеки на планинскиот масив Челоица Песјак, а имаше и кратки излагања на две теми поврзани со овој масив, за називите на врвовите и биодиверзитетот на Добра вода. Присутните дискутираа и околу потенцијалните патеки и развојот на планинскиот туризам во Кичевскиот регион, а се одржа и награден квиз со наслов Ендорфико. За сите што на било кој начин придонесле за развој и афирмација на друштвото, им беа доделени благодарници и признанија, а настанот заврши со проекција на видеото Ендорфинска 2016.